Како ќе дефинирате успех за ВМРО-ДПМНЕ на локалните избори? Ценам дека на овие избори ВМРО-ДПМНЕ ќе има поголем број на градоначалници и коалицијата која што предводи ВМРО-ДПМНЕ споредено со 2021 година. Нашите анализи се дека нема да бидеме изненадени ако имаме повеќе од 50 градоначалници, но очекуваната бројка е помеѓу 45 и 50, плюс главниот град, градот Скопје. СДСМ ќе освои некаде градоначалник според вашите анализи? Според нашите анализи, СДСМ би се движело од 0 до 6. На колку градоначалници типувате на овие избори? Со еднаква енергија и ентузијазам се бориме во сите општини, и таму каде што сега имаме градоначалници, борба таа ќе биде за повторен мандат, и таму каде што немаме наши градоначалници, меѓутоа огромен раст на енергијата, желбата за политичка борба на нашите членови и симпатизери. Ги слушаме најавите, ги слушаме лажните анкети од ВМРО-ДПМНЕ, дека е многу мала поддршката на СДСМ. Тоа е апсолутно невистина. Сметам дека се во паника од падот на рейтинзите, што ни го потврдуваат нашите анкети, некаде околу 100.000 гласови имаат изгубено од минатата година.